Празникот Свето Благовештение, или меѓу народот попознат како Благовец, е празник на Пресвета Богородица. Според Православната црква, на овој ден е зачнат, односно воплотен Исус Христос. Традиционално на овој ден им се ставаат првите обетки на децата, бидејќи празникот се поврзува со брзото зараснување на раните. Граѓаните на Струмица велат дека им ставаат обетки на нивните деца и внуци, но сепак помладите мајки не го чекаат празникот Благовец за да ја продолжат оваа македонска традиција. Порано беше само на Благовец, сега младите веќе кога сакат тогаш. А, да, да, да. Оти топло веќе е времето и раничката од сончевите зраци побрзо зараснува, нема толку крварење и тоа. Ама сега во болница со шприц ги дупчат. Не е како порано со игла и конец. Да. Прво за децата, после за внукичка има, утре ќе ја донесат. На Благовец носиме и на... Стара традиција е од времето, така и кажи, готово. Да, стара традиција. Да, исто така и кај нас се празнува големиот христијански празник Благовец. Се стават менгуши, обецки на мали, на новороденчиња и не да ги болат ушињата, туку тоа е традиција да бидат благи и да имат среќа и берекет за цела година. Златарниците на овој ден имаат полни раце работа. Кај нив се носат дечиња од различна возраст за да им се пробијат ушите за прв пат, но доаѓаат и повозрасни. Како што вели Виолета Лазарова, сопственичка на златарница, на овој блажен ден родителите со радост ги носат своите деца. Благовец уште со традиција се слави кај нас, се почитува. Малите дечиња ги носат за бушење, па исто и повозрасните. Тој ден, значи, го сакат, посебно родителите пазат многу на тоа. За девојчињата, па тоа е блажен ден, значи, и затоа сакат да биде на тој ден. Сепак има пак нешто значење. Традицијата останува, значи, се запазува. И на тој ден сакат сите на тој ден да им ставиме на дечињата обет. Со Благовец е поврзано и доаѓањето на птиците преселници. Се верува дека тие ќе дојдат на овој ден дури и да врне снег. Празникот Свето Благовештение се вбројува во постојаните празници и секогаш е на 7 април според новиот или на 25 март според стариот календар.